Четирите основни училишта во општина Виница подготвено ги дочекаа 154-те правачења во учебната 2014-2015 година. Во основното училиште Гоце Делчев има запишано 59, од кои 46 се во Виница, осум во Истибања и пет во село Јакимово. Во основното училиште Славчо Стојменски 71 прваче, од кои 55 се во градот, девет во село Градец и седум во Лески. Основното училиште Никола Парапунов од село Драгобрашта има запишано 12 нови правачиња, а училиштето Кочо Рацин од Блатец исто 12 нови правачиња. Од 1 септември во училиштите клупи во основните училишта учебната година ја започнуваат вкупно 1434 основци и 650 средношколци. И детската градинка во Виница е подготвена за стартот на новата школска година. Во текот на летото беше направено темелно чистење на просториите, подните постилки и играчките. Според последните податоци за престој и сместување во новата градинка, има пријави за 168 деца и 113 за старата градинка. Кон оваа бројка ќе се додадат уште 55 ромски деца, од кои 25 со програмата Инклузија на деца Роми и 30 од проектот Добар почеток. Според најавите, во градинката во Трцино се запишани 12 до 15 дечиња и 10 до 12 во градинката во Блатец. За Истибања, иако беше планирано објектот да почне да работи од 1 септември, поради постапката за обезбедување на опрема која е во тек, отворањето на истата се очекува кон крајот на октомври или почетокот на ноември.